Тетекс. Металург ја пречекува Ренова, а Брегалница за противник го има Пелистер. Не стигна топката до Пандев, но сега и одново како залепена за фудбалерите на Хоризонт, Пандев. Опасно е и тоа беше извонреден удар. Прави одличен маневар, додавање за Аце Стојков. Успева и 1-0 за Работнички. 15-та минута, мајсторски гол на Аце Стојков. Во прегратка е на своите нови соиграчи. Ете, тоа е искуството, квалитетот, одлично додавање, еден страшен пас од Силјановски, Стојков. Милиметарски точно покрај немоќниот Захов го пронајде спротивниот аут. Чист. И гледаме само уште по некој момент, Сашко Пандев биеше, ова беше од слободно. Претходното првенство, актуелниот шампион и вице-шампион. Сега падна таму Долапчиев, но да се однесуваат во рамките на дозволеното. Нафрлена топка, еве шанса и ќе има ли гол? Милушев. Најденов од прва нафрлува. И сега нова можност и Долапчиев не успева. 61-ва минута, се реши Сашко Пандев да бие директно. Мавров. Стојков одзеде топка. Еден против тројца. Се прави шанса за гол. И топката оди крај голот. Побрзо, посилно срцата на навивачите на Хоризонт. И ова беше блиску до израмнување. Да видиме што ќе биде од оваа нова мешаница и грешка на голманот Шишковски. Харизанов. Свртена топка. Таму